Пиварки. Првин се подготвува шербетот. Водата, шеќерот и ванилите да вријат 10 минути. За тестото се става пивото и маслото. Постепено се додава брашното, прашакот за печиво и се меша. Тестото треба да биде меко и да не лепи на прстите. Се дели на половина. Од нив се формираат долгнавести форми кои се делат на четири дела. Се формираат осум топчиња тесто. За фил користев шербет од дуњи во кој ставив сецкани ореви. Од секое топче се расукува кора од 25 сантиметри. Се сече на осум еднакви дела. На широкиот дел од тестото се става фил. Секое парче се витка во ролна како кифличка. Се пече 20 минути на 200 степени. Топли се ставаат во ладниот шербет, потоа се валкаат во кокос. На здравје сладење!